Поскапен школски прибор, тетрадки, ранци, фломастери, бојци, нови повисоки цени на почетокот од новата учебна година. Родителите кои веќе ги посетија книжарниците велат дека е изгор скапо, ама велат дека мора да се купи од се по нешто, секако за успешен старт на новата учебна година. Како не е скапо, све живо е скапо, ненормални цени. Само дигаат. Нова учебна година, нови проблеми велат. Нови проблеми, нема учебници, нема ова, нема она, лудница. Тешко и за децата и за И родителите. за деца и за родители. Јас сум баба, али тешко. Прескапо. Како да се издржи едно семејство, поготово првачињето? Само они се знаат. Прескапо сигурно. Премногу е скапо. Не да е скапо, него премногу. Тешко на тие родители што треба децата да им почнат, а мора да се почне нормално. Им пожелам се најво на првачињата на рочето. Нека бидат среќни и весели. Покрај ранците и приборот, родителите велат дека во првата недела ќе имаат и еден куп трошоци околу опремата за физичко, потоа за храна, осигурување како и патики за децата. Па се е скапо. Кога ќе почнеш од храната, па се натака се е скапо веќе, нема ништо. Приборот кој ќе дојде? Па и тоа исто, ранците се испод 2-3 и сите други работи, патики, тренирки, било што треба да се облече детето, да се спреми за на школа. Па мора да се купи све, почувајќи од тетрадки па до пенкала, до гуми и посакувам на сите ученици среќна и лесна до учебна година. Ако се направи една обиколка по книжарниците, може да се види дека е се поскапено. Тетрадки за 10, 20 па и 30 денари повеќе нема. Од 30, 40, 50 па до 80 денари, во зависност од големината. По толку пари годинава одат тетрадките за децата кои ќе почнуваат во новата учебна година. Скапо или ефтино, сепак мора да се купи. Повисоки цени имаат и футролите за прибор. Оние кои се полни со бојци, моливи, гуми чинат над 500 денари. Дополнително потребни се и повеќе тетрадки како и блокови за ликовно. Дрвени бојци и фломастери нема под 150 денари. Добар ранец тешко се наоѓа под 1500 денари, па така секое семејство со 2 или 3 деца за стартот на учебната година ќе треба да одвои на 10.000 денари најмалку. Освен ова, семејствата со дете кое оди во прво одделение се на дилема дали да го следат новиот тренд кој значи торта за прваче, но секако вела дека морало и да се направи прослава по повод стартот на новото образование.